Во овој издание на ексклузив ви најавивме дека имаме гости кои што јас ги познавам по нивната работа, меѓутоа Стефан ги познава и приватно, па така затоа ќе му оставам простор да ги најави. Јас ќе ги најавам како момците што направија од летото па наваму вистински хит, вистински бум во Македонија. Зборувам за Urban Records, Два Бона и Таско. Добро дојдовте. Добро дојдовте. Драго ми е, момци. Повелете. Здраво. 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 Hello. Како сте? Добри сме, фала. Седне да си на вашите места. Вие како сте? Како сте? Добре? Екстра. Прв пат сте ни во емисија, во студио, но втор пат, трет пат во емисија. Така. Да. Какво е чувството? Добре. Екстра, убаво е много тука. Секој пат се боли и боли. Таско, ние бевме едни од првите, тоест шоубиз во предходната сезона на еден телевизија што ве сними со песната Не ме боли. Од тогаш па верувам до сега е сменето многу. Па можеш ли еве ти накратко да ни кажеш што се случи тоа што беше некаде јули? Да. Така. Во принцип се сменија многу работи. Прва ствар се сменија гледиштата наши на тоа како гледаме на музиката. Втора работа се смени начинот на која представуваме таа музика овдека, дека се трнавме тој шаблонски начин на работење кај нас. Али една работа што остана иста, останав мистите луѓе и истата екипа. Така. Тоа многу добро го знаеш и ти. Дефинитивно така, се согласувам. Од тогаш сте и заедно со Два Бона. Тогаш не бевте. Не бевме и тогаш заедно. И тогаш бевте. Се знаеме многу одамна, само што не сме соработувале толку. Аха, добро. Добро. Океј. Okay. Што викате кога ќе што велите на оние хит коментари, затоа што веќе подолг период валите хитови, нели Балкан, Ало, Не ми дава мир, колку има веќе во 6 месеци па нека се 5 хита. Што велите сега на оние хит коментари? Кое е вашето мислење на тоа? Па брат, не ги перцепираме, си работиме, гледаме напред и тоа е тоа. Може да збора што сакаш. Така. Значи прва ствар го правиме најбитно што не е на нас е да тоа нас не звучи добро. Така. Па потоа на сите други. Затоа што сме најголеми критичари самите на себе. И не верувам дека некој е поголем критичар од нас кон самите себе. Така, се согласувам. Стефан веќе спомена дека имате доста хитови, а сте релативно млади на музичката естрада, барем тука кај нас. Како е да се вади хит секој месец? Од каде средства, од каде па инспирација? Не е мала работа. Песната обично ние правиме за пола сат. Толку многу инспирација имате? Па, или толку добро се познавате? 10 години работиме, уиграни сме. Любов. Да. Пред се правиме од љубов, а средства за спотови све сами си правиме. Тоа сакав да прашам. Кога се видео записите во прашање, или ако зборуваме за тоа, изгледаат светски, изгледаат доста скапо. Дали имате поддршка? Како се снаугјате? Па све сами правиме. Не, знаете да. Како е? Најскупа е идејата. Да, најскупа е идејата. И тие песни што ги имаме направено ние од 15 минути до пола сат и сварно ги правиме за 15 минути и пола сат. Тогаш колку ви треба за спот да смислите? Ви помага ли некој? Голем поздрав до Гордан, морам да го поздравам. Да, Гордан, се поздравам. Гордан, Гордан, што ни ги правиш спотовите, што ги мисли, што ги режира. Гордан е окото. Гордан е окото наше. Така, во едно тоа има и нова продукција, God Eye Production, така. Тоа е од првиот момент со вас? Да. Он не спои. Така, он го направи се тоа. Он е најстариот и он е, може да кажам, гуруто на нашата екипа. Така. Што не држи заедно и што не држи ту некоја нормал. Така. Таско пред неколку дена излезе Ало. Да. Пред точно 3 дена, така да не се излажеме, 100.000 прегледи и прва на трендинг. Чувството? Неописливо. Значи, се уште не можам да си поверувам дека стигнав на трендинг во Македонија и тоа не било кое место, туку прво. Прв. Морам да напоменам дека пред тоа Два Бона беа на трендинг страната на YouTube со Балкан. Со Балкан. Они беа, мислам, дека трето или четврто место, како беше? Не, после две немавме опција за трендинг, затоа што имавме помалце од 10.000 субскрайбери. Така. Фактички, после две недели искочивме четврто или пето место на трендинг да. Беше. Меѓутоа, ама кога направивме 10.000 субскрайбери. Меѓутоа е страшен мотив и страшно мотивира за по-добро работиме и повеќе работиме. Во конотација со ова, нели споменавме Балкан пред само 3 недели, а веќе број на 300.000 вјус. Да. Нешто што на некои од познатите докажани македонски артисти може само да сонуваат. Па се согласиме. Па не на сите моди од рака. Па не на сите, дефинитивно, така. Каа е вашата тајна, момци? Долго време го чекавме и долго време го чекавме овој момент. Верувале ли не многу долго време го чекавме. Дали, например, еве кога правевте Ало или Балкан, помисливте дека ќе биде толку голем хит? Па искрено, да. Да, очекувавме многу добар резултат. Тие две песни. Ама ја мислам дека перфектното комбо е тоа што ја фативме ние таа генерација. Управо време се појавивме. Ние работиме повише од 10 години, може би.
Добро, е како после 10 години сега сте и доста популярни на социјалните мрежи, како еве 10 години работите, а сега стигнавте до вербата? Сега си ја најдовте публиката? Но, се смени генерација. Да, се смени таа генерација, се смени оној генерацијски јас и она шаблонско работење на музика, каде што моментално може, значи, јас со сигурност можам да потврдам дека сме во тек со сите светски трендови на музиката. Добро, колку тогаш ја пратите македонската музика и македонската естрада? Многу. Многу? Да. Дали пратиме може... и поштуваме македонска музика. Добро, дали може би ги следите женските изведувачи? Да. Баш заради тоа Стефан има изненадување за вас. Сакам да прашам, ја следите македонската, но дали фолкот? Да. Турбо фолк. Да. И тоа е жанр на музика, и тоа е жанр на музика заслужува посебно внимание да речеме. За него обожаваме да бидеме искрени. Добро, се има своја публика. Во кафана кога ќе отидете, знаете да се услушате. Добро, нормално. Имаме еден предизвик, многу интересен за вас денеска. Сега ќе чуете првата таска ти е на фолк песна, текстот од таа фолк песна, сакам да го рапуваш во инструмент. Може ли одрежа да го слушате? Ајде. Дали може би ја знаете песнава? Ракет буке беше ова? Борва, од прва ја погоди. Ете кој слуша? Кој слуша од вас? Таква музика. Така. И сега што правиш? Значи, текстот од оваа песна, сакам на инструменталот што ќе го пуштат повторно од режија. Твој стил, твоја музика. Повели. Ама истиот текст. Инструменталот. Таа ти е судбината со тој текст да пробаш. Јас. Ајде. Ќе ме пратиш? Ќе ме пратиш? Ајде. Хај. Ја, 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 ја. Вечерва сум джи запалена. Ја, барам некој да ме гаси. Кој знае тактика и добра практика. Ја, ја, од пожар мене да ме спаси. Маче ти ме гледаш шарено. Ја, провоцираш, не се срамиш. Не, не ке бидам вечерва, твојата вечера. Па, па, ти биди. Моето цунами, ја, е баш ме заволе, од оздола па нагоре, ја, ја, раке шлаке, до сабаје, раке пуке, раке шлаке, до сабаје, а за друга, не ми е гајле, е баш ме заволе, ја, ја, браво, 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 браво. Мислам дека добро се стане. Да, супер. Може ова ќе стане хит. Може? Делци, и за вас. И за вас има. И за вас, и за вас. Ајде да слушаме втората фолк песна. Дали ова може да знаете? Ова е пишено за мене. Ајде, еве, кун. Значи прво одиш ти, потоа оди. Мислам дека имам уште еден лист тука, да. Е, супер. Кога надиш па тони ти, слабам. Ајде, да чуеме. Он прво, така? Таско, супер, може би ја помагавте. Морам и ја да пратам. Мора да ги пратиш. Ајде. Прво одиом, па може би ќе се споите на пола. Ја го имам тука текст од него. Така да ја отука ќе гледам, кур. Ајде. Је. Је. Ей, ей, ей. Сам Гучи, Гучи, Долче и Габбана. Скъ! С капи фирми, да, тоа ми е мана. Мана. Возам Порше. Скъ! Возам Ламборджини. Лембо! Девојки со ми нич. Ей, ей, но сам Гучи, Гучи, Долче и Габбана. Ей, ей. С капи фирми, тоа ми е мана. Скъ! Скъ! Возам Порше. Ей. Ламборджини. Лембо! Девојки со ми нич. Ме фали тука рима за да ми течам. Добре, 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 добре. На ваков текст прилично е тешко. Так, добро. Одлични сте момци. Се чувствува, то не требаше да прати, ама. Па што? Па не пратеш. Требаше по Задински таме ги пееш високи. Не, бе, ти пееве, брат, не слушаш. Сакаш ти? А? Сакаш, сакаш ти? Дали сакаш там да се пробаш? Ајде, одрежи повторно да ја пуштиме. Повторно да ја пуштиме. Ајде, за Тони да го чуеме. За Тони да го чуеме. Ајде, Тони. Шо, истото ја треба? Добро, е дел, тоа е дел. Је. Луѓето се исти. Луѓето се исти. Туѓо гајле верат, а јас терам пак по своје, така ми е мерак. Луѓето се исти, туѓо гајле верат, а јас терам пак по своје, така ми е мерак. Но сум Гучи, Долче и Габбана, скапи фирм, тоа ми е мана. Возам Порше, возам Ламборджини, возам, возам, девојки со минич. Одлично, одлично, браво. Одлично.
Некогаш ако размислувате да направите некој свич, можете да ги користите текстовите слободно. Па може, после текстот да направите преработка. Ќе ви остане. Пред да рапувате, пред да се случи ова што се случи, односно фолк песни, зборувавме за македонската естрада, сите ние имаме некаква инспирација, почнуваме со некого, вие почнавте, имате поддршка од Златкар. Каков е вашиот однос? Одличен. Пред све сме пријатели многу добри со него одамна. Колку време се познавате, како започна, дали тој ве забележа некаде? Се споменува со работа. Да, два бона и Златкар разборам за нас. Ние сме, не знам, 2014-та зимото на крај према 2015-та, така нешто беше. 4-5 години се знаеме. Тоа е 4. Сега спремаме песна со него, што ќе искочи, сега да не кажам точно е февруари или март. Ова е најава за песна два бона и Златкар. Да, два бона и Златкар. Ексклузивно. Мега хит, мега хит. Мега хит. И јас сум сведок за тоа дека е мега хит. Јас сакам сега да ви поставам едно многу сериозно прашање. Не се декларирате како рапери, така? Не. Артисти. Во ред. Но тука е негде конотацијата во близина. Во минатото групи како Токсикологија, како Легијата се распадна. Во моментите еве Златкар е вистински пример кога се оддели од Токсикологија, успеа. Колку мислите дека Урбан Рекордс како група ќе остане на маркетот? Пред се гледаме да се задржиме, зашто, не знам, моментално сме како браќа сите, сврно. Се сакаме, се почитуваме, си помагаме, али не знаеш што може да носи животот утре. Може бизнисот ќе не раздели. Да. Нема љубоморат или нешто друго. Моментално не осеќаме и не чувствуваме љубомора. Пред се сме другари. Али... Сме си подкрепа едни на други. Ако не раздели тоа, нешто, да. Бизнисот боја не така, раздели. Да. Дима за сите. Али мора да кажеме дека ние двајца со Тракер имаме песна пред 10 години. Така. Добро, на кога веќе сте во група е многу посериозно. А добро, дали. Така. И со него исто се знаеме скоро 10 години. На страна од Златкар, да ја прашам, кој според вас е најзгодната пејачка на македонската естрада? Која ви фаќа баш око? Не мора пејачка. Не, ајде. Добро. Стефан, кој е најзгодната жена на македонската естрада? Не, ќе кажам за пејачка. Ајде. Искрено не ги знам многу, ама ќе кажам ај нека не биде најзгодната, туку мојата омилена пејачка Тамара Тодеска ми. Општо па не, дека не е згодна. Глас, точно. Точно. Да, многу точно. Пази што си рекол. Уште еден предизвик има. Да. Кристина ќе ви го објасни, јас тука не сум. Стефан, да, не се меши ти, јас може тебе да те ставам на тест. Што велиш? И јас ќе пробам, ајде. Да, да. Чим сте од оваа страна во студиото момци, имам јас ќе се доближам. Да, доближи се слободно. Имаме фотографии од нашите најпопуларни женски артисти. Ама малку им се блурнати нивните лица, вие треба да ги погодите по атрибутите. Ајде, може ли, момци? Ајде. Ајде. Да видиме колку го прати сега. Ајде. Ова ја видов на Инстаграм се, Антонија Гиговска. Инстаграм Гиговска. Да не ја видиш на Инстаграм, ќе ја познаеш? Ова беше многу лесно. Добро. Ќе требаш од поблиску да видам. Добро. Добро, одиме следно. Сега? Ова не си го видел на Инстаграм? Јо. Ама сконцентрирајте се. Има време. Која вака на билдана од пејачки веднаш? Не знам. Гавазова, така беше? Гавазова. Гавазова! Се гледа кој ги прати. Ајде. Сега? Како е погодија Лала ти? Тони, ова, твој стил е на тебе? Не знам, брат, вака. Сакате да ви помогна малце со асоциација? Многу популарен модел од Македонија во светски рамки. Катерина? Ивановска. Ивановска. Браво. Не да сите ги погодија? Ајде, следно. Е, не ви помагам за ова. Мислете му. Стефан, евентуално, ако сака да ви помогне. Асоциација многу е популарна. Ако ви кажам, повеќе ќе погодите. Во Македонија. Многу е популарна. Лила. Лила. Изгледава ќе излезе... Дека ги познавате добро. Не можам мускулите да ги видам. Пејачка е, пејачка. Тамара Тодеска? Не. Не, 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 не. Викторија Викторија. Ајде. Следно. Не можам да ги погодам. Не е пејачка, не е актерка, а познат лик во естрадата. Маријана? Маријана, браво. Ајде. А сега? Извини, Кун? Ајде. Тамара. Тамара Тодеска. Добро е, добро е. Алал да ви е, момци. Све погодивме, само едно. Одлични беше. Ништо не погоди. Не го оставите, таско збор да кажа. Еве сега јас ќе ти поставам едно прашање на кое што верувам дека сакаш да поразговараме. Вистински бум сте во Македонија, тоа се доказа и бројките. Но каков е вашиот однос со медиумите? Освен еден ТВ,
во која што ние се покажавме како вистинска поддршка за вас. Да, како еден ТВ беа првите промотери на, на нашата музика. Морам да ги пофалам и морам да дадам само пофални зборови, бидејќи ние зависиме од медиумите и медиумите зависат од нас. А, сакам да кажам дека, да речеме, телевизиве до негде пуштаат некоја одредена македонска музика, додека радијата не го почитуваат. Не го користам ова како шанса да ги плукам тие радија и тие медиуми, меѓутоа сакам да кажам дека ако ние не си го негуваме нашето, нема никој друг да го него. Вчера баш на YouTube видов од Велика Британија беа дечките тие двајцата што да, и уште една девојка и американка што прави реакшн видео на песни од Балканот, на музика од Балканот тоа. Што се доста популарни, со многу сабскрајбери. Јас го видов видеото, вас ве ставија во ист кош со Јала брат, брат, така? Да, и така. Дури да речеме двајцата дечки што го имаа направено видеото, они рекоа дека ние и српската музика така, им се свиѓа највише. Ако го станува збор за нашите медиуми, немате доволна подршка. Па, во задње време имаме, искрено. Не можеме да кажеме дека не. Испомна на Таско радио станиците, дали некаде сте понудиле песна, па може би ве одбиле? Сме понудиле на многу места песни. Значи, од она што можеме да го добиеме на интернет, да речеме дека таму има некој мејл каде што може да испратиме песна, ние праќаме песна, но мислам дека тоа све иде на треш, драфт и толку. Можеме премногу нова музика, да, или може да сварат. Премногу нова, да. Так, едноставно не работиме по тој шаблон што мислиме дека треба да им се свиѓа на тие луѓе. Види, 2019-та е, мора да излеземе од таа шаблонска музика и мора да бидеме у тренд со се што е околу нас. Така, момци, тука некаде завршува минутите за ексклузив, но јас само сакам да ја прашам што е следното Urban Records, да најавиме во ексклузив. Што да очекуваме? Да. Па, како што кажавме, од освен соработката со Сладкар, искача наредно со Сладкаристика, ние му гостуваме на неговата тракна. Шампиони на тракна. Тоа ќе биде многу добар проект. Так. И на крај искача проектот сите четворица на Генг. Еден ТВ ексклузив ќе биде тука за вас. Неги взаемна поддршка, соработка. Јас и Кристина ќе ви заблагодариме за вашето гостување, супер си поминавме, па и ќе се видиме во некој друго издание.